Креативни и расположени со оригинална имагинација во пресрет на неголемиот христијански празник, учениците од основното училиште Гоце Делчев од Виница со великденски хепенинг го прославија воскресението Христово. Украсени јајца, орнаменти од хартија во разни бои, кошнички, великденски налепници беа изложени на штандот во холот на училиштето, а се продаваа по симболична цена од 10 до 50 денари. Сите изработки се продадоа, собраните средства учениците ќе ги искористат за уредување на своите училишни простори. Најдобрите изработки добија соодветна награда и повелни зборови од директорката Розета.